Како наближува спојувањето со ПСА, така Фиат Крайслер забрзано се консолидира. Најновата вест за тоа доаѓа од Италија, но се однесува на Џип Компас. Имено три години по претставувањето, овој модел за европскиот пазар започна да се произведува во фабриката во Мелфи. Освен пократките рокови за испорака, бидејќи досега тој доаѓаше од Мексико, купувачите ќе имаат можности за поголем избор на опрема и ќе добијат пософистицирани технологии. Така, сега Џип Компас е на располагање со нов 1,3 литарски турбобензински мотор со 130 и 150 коњски сили. Обновен е и 1,6 литарскиот дизел со 120 коњи, а верзијата со погон на предните тркала за прв пат ќе има шестстепен менувач со двојна спојка. Понудата ја комплетираат плагин хибридните верзии со 190 или 240 коњски сили и погон на сите тркала кои ќе пристигнат во салоните во втората половина од годинава. Цените во Италија стартуваат од 29.000 евра. Џип лани во Европа продаде 65.000 примероци од Компас.